Кога Исак остаре и му ослабе видот на очите, та не гледаше, го повика по стариот син свој Исава и му рече, сине мој, а тој одговори, еве ме. И рече Исак, еве остарев и не го знам денот на смртта. Земја сега спремата своја, лакот и стрелите, и излези в поле, и улови ми дивеч, па сготви ми јадење какво што сакам, и донеси ми да јадам, и да те благослови душата моја, пред да умрам. А Ревека чу што му рече Исак на синот свој Исава, и Исав отиде в поле, да улови дивеч за својот татко. Ревека пак му рече на Јакова, помалиот син свој, велејки, ете го чув татко ти, како разговараше со Исав, братот твој. И дека рече, донеси ми дивеч и сготви ми јадење да јадам, па да те благословам пред Господа, пред да умрам, туку сега, синко мој, послушај ме што ќе ти речам. Оди при садото и донеси оттаму две млади и добри јариња, и јас ќе му сготвам јадење од нив, какво што сака. А ти ќе му однесеш на татка ти, и тој ќе јаде, па ќе те благослови таткото твој, дури е уште жив. А Јаков и рече на Ревека, мајката своја, но Исав, братот мој, е рунтав, а јас сум човек гладок. Може татко ми да ме попипа, па пред очите негови ќе станам измамник, и место благослов ќе навречам врз себе проклетство. А мајка му одговори, проклетството твое, синко, нека падне на мене. Само послушај ме, и оди, па донеси ми. Тогаш тој отиде, зеде и донесе на мајка си своја. А мајка му негова сготви јадење, какво што јадеше татко му. Па потоа ја зеде Ревека најубавата облека на постариот син Исава, што беше кај неа дома, и го облече Јакова. Помладиот нејзин син, а раците негови и голиот врат, му го обложи со јарешки кожички и му го даде на Јаков, синот свој, враце јадењето и лебот што го беше сготвила, а тој влезе при татка си и му рече, татко, а тој одговори, еве ме, кој си ти синко, Јаков, пак му рече на татка си, јас сум Исав, твојот првороден син, направив како што ми рече, стани, седни и јади од ловот мој, па да ме благослови душата твоја. А Исак му рече на синот свој, кога толку бргу најде синко мој? А тој одговори, Господ, твојот Бог беше милостив. Тогаш му рече Исак на Јакова, дојди поблизу синко мој, да те попипам и да видам дали си ти, синот мој Исав или не. И пристапи Јаков до Исака, таткото свој, а тој го попипа, па рече, гласот е глас на Јакова, но рацете се раце Исавови. И не го позна, зашто рацете му беа како рацете на Исава, братот негов, рунтави. И го благослови и му рече, ти ли си синот мој Исав? А тој одговори, јас сум. Тогаш рече, дај ми сега синко да јадам од ловот твој, па да те благослови душата моја. И му даде и тој јаде, па му донесе и вино и пи. Потоа Исак, таткото негов, му рече, приближи се до мене и целивај ме синко. И тој пристапи и го целива. Исак го почувствува мирисот од облеката негова и го благослови велејки, еве, мирисот на синот мој е како мирис од полето, што го благословил Господ. Бог нека ти даде роса небеска и родна земја, многу пченица и вино во изобилие, народи да ти слугуваат и кнезови да ти се клањаат, да бидеш господар над братот свој и да ти се клањаат синовите на таткото твој. Проклет да биде оној што тебе те проколнува, а благословен оној кој тебе те благословува. Откако Исак го благослови Јакова, и Јаков отиде од Исака, таткото свој, во тој час дојде од лов Исав, братот негов. И тој му сготви јадење и му однесе на татка си и му рече, стани татко и јади од она што синот твој гулови, за да ме благослови душата твоја. И Исак, таткото негов, му рече, кој си ти? А тој рече, јас сум синот твој, прворедениот Исав. Тогаш Исак премногу се возбуди и рече, а кој беше оној кој уловил лов и ми донесе од се? И јас јадев пред да дојдеш ти и го благословив, тој и ќе остане благословен. Ако ги чу Исав зборовите на таткото негов, извика на сиот глас и многу се нажали, па рече, благослови ме и мене, татко. А тој му одговори, дојде братот твој со измама и го зеде твојот благослов. Исав пак рече, сигурно зато му името Јаков, еве веќе два пати ме истисна. Првородството ми го зеде, а сега и благословот ми го зеде. И му рече Исав на татка си, не остави ли благослови за мене? И Исак одговори и му рече на Исава, него веќе го поставив за господар над тебе, и сите браќа негови ги определив да му бидат слуги, со шито и вино го обдарив. А што да направам сега, синко, со тебе? Но Исав му рече на татка си, зар само еден благослови има кај тебе, татко? Благослови ми мене, татко. Бидејќи Исак молчеше, Исав извика на сиот глас и заплака. Тогаш Исак
татко до негов, одговарајќи му рече: «Ете, домот твој ќе биде од плодна земја и од роса небеска од оскора. Од меѓот свој ќе живееш и на брата ти ќе му служиш, но еднаш, кога ќе се побуниш, ќе го стрезеш јаремот негов од вратот свој». Тогаш Исав го замрази Јакова поради благословот со кој го беше благословил татко му, и си рече Исав во срцето свое: «И се наближуваат деновите на оплакувањето за таткото мој, тогаш ќе го убијам Јакова, братот мој». И кажа на Ревека зборовите од Исава, постариот нејзин син, а таа испрати, па го повика Јакова, помалиот син нејзин, и му рече: «Братот твој Исав се заканува дека сака да те убие, затоа синко, послушај ме сега. Стани и бегај во Месопотамија, кај Лавана, братот мој во Харан, и живеј при него некое време, додека му мират гневот и лутината на братот твој. И додека тој не заборави што си му направил, а тогаш јас ке пратам да те доведат од таму, зошто да останам без вас двајцата во еден ден». А на Исака Ревека му рече: «Ми омрзна животот поради керките хетејски. А ако земе Јаков жена од керките хетејски, тогаш зошто ми е животот?»